Задоволство ми е што годинава ќе ја заокружиме со настан кој е во интерес на нашите студенти. Денес се подпишува договор за реконструкција на двата студентски дома Стив Наумов и Кузман Јосифовски Питу во Скопје. Благодарам на сите кои што сте присутни денес и со овој настан да го означиме почетокот на овој исклучително важен проект. Оваа крупна капитална инвестиција е во рамки на проектот за енергетски и ефикасна рехабилитација на студентските домови во Република Северна Македонија, кој се реализира со средства од Германската развојна банка од 20 милиони евра и грант од 5 милиони евра преку програмата за регионална енергетска ефикасност за Западен Балкан на Европската Унија. И токму затоа денес со нас е и делегацијата на Европската Унија, господинот Штефан Худолин, и заменик амбасадорот на Германија, господинот Ото Граф. Она што е важно е дека проектот предвидува целосна реконструкција на сите 9 државни студентски домови во Скопје, Прилеп, Битола, Штип и Охрид. Но она што е важно е дека за 18 месеци ќе бидат реконструирани првите два дома, Стив Наумов и Кузман Јосифовски Питу во Скопје. Со овие капитални инвестиции на дело покажуваме дека позитивните промени се возможни и решаваме децениски горливи прашања, затоа што имаме соработници и поддршка од државите во Европската Унија за реализација на конкретни проекти за студентите.